Реконструкцијата на регионалниот пат Охрид – Свети Наум е завршена и пуштена во употреба. Со инвестиција од 11,7 милиони евра, 24,3 километри од патот се рехабилитирани и модернизирани, овозможувајќи побезбеден и побрз пристап до една од најважните туристички области во земјата. Го пуштаме во употреба реконструираниот регионален пат од Охрид до Свети Наум, пат кој беше заборавен. Пат кој го заслужуваше Охрид, го заслужуваа граѓаните, туристите и сега конечно го добиваме. Со инвестиција од 11,7 милиони евра реконструирани се 24,3 километри современ магистрален пат. Вицепремиерот и министер за транспорт Александар Николовски ја истакна стратешката важност на овој проект. Особено ми е драго што овој пат се реализира. Овој пат е витален за целото крајбрежје, за целиот туризам. Директорот на јавното претпријатие Државни патишта Коце Трајановски оцени дека ова е еден од клучните инфраструктурни проекти што се успешно завршени. Тој најавува дека наскоро ќе бидат пуштени во употреба и голем број други проекти низ цела држава. Горд сум што можам да објавам дека во рок го завршивме една од значајна инвестиција, а тоа е рехабилитацијата на магистралниот пат Охрид – Свети Наум. Градоначалникот на Охрид Кирил Пецаков изрази благодарност велејќи дека е решен еден од најголемите инфраструктурни проблеми кои ги имала општината. Отвора нови хоризонти за охридскиот туризам. Новиот пат значи побезбеден пристап на туристите од и кон Охрид. Останува да се види дали првите 40 километри од автопатот Кичево – Охрид, поточно од село Арбиново до Охрид, за кои беше ветено дека ќе бидат готови до крајот на мај, ќе бидат пуштени во употреба ова лето, но завршувањето на истите не беше постигнато.